Ti ćeš snimaš, može. Здружение на граѓани Ековита од Неготино денеска почнува со собирање на подписи за одржување на референдум на локално ниво. Ова граѓанска иницијатива ја почнуваме со првични 100 подписи, кои што потоа ги доставуваме, се надеваме дека во најкраток временски период ќе ги собереме, ќе ги доставиме до Советот на Општина Неготино, со која треба да одлучи да се отпочне со референдумот. Значи, отколку ќе Советот на Општина ќе констатира уредност на пријавата, почнуваме со нови 3200 подписи, односно 20% од избирачкиот список на Општина Неготино. Целта на ова граѓанска иницијатива ни е да стопираме изградбата на депонијата на индустријски неопасен отпад во Општина Неготино, во местността Криволак, во близина на пепелиште. До сега, значи, целта ни е, имаме големи забелешки на студијата за оценка на влијанието на околината. Една од тие забелешки е Министерството за животна средина дозволува градба на единственото заштитено подрачје во Општина Неготино, тоа е Орлово брдо. Одговор добивме дека депонијата ќе се гради на само 200 метра од заштитеното подрачје, што во природа 200 метри се многу малце. И постои, граѓаните се загрижени за реализација на оваа депонија и од опасноста на загадување на подземните води, а дел од Неготино се снабдува со извори кои што се во близина на гарнизонот Кривола, значи во близина на депонијата. Затоа ја покренуваме ова граѓанска иницијатива за да дозволиме граѓаните да одлучуваат на ова за изградбата на депонијата, самите граѓани да одлучуваат за изградба на депонијата.